Почитувани гледачи, следуваат регионалните вести на телевизија Кисиминада. Ова се настаните на денот. Запалени две возила на компанијата Евана. Железничка несреќа со повредени лица. Дваесет новозаразени лица со COVID-19 во Тетовско. Започнуваме со првата вест. СВР Тетово го пронајди и приведе осумничениот, кој изминатава ног запали две возила на Евана Македонија. Тетовската противпожарна единица интервенираше на двата пожари, спречувајќи истите да не се прошират на соседните паркирани автомобили. Од Евана го суди ваквиот инцидент. 43-годишен тетовец се сомничи дека ги запалил двете возила на компанијата Евана. Моторните возила биле на две различни локации во градот. Едното на улици во Лола Рибар, а другото во стамбената населба Блок 70. Во возилата избувнал пожар, откако пироманот вони фрлил запалива течност. Синоќа околу 1:20 часот на улица Ленин, полициски службеници од СВР Тетово го лише од словото лицето К.О., 43 години од Тетово, кој се сомничи дека предходно со запалива течност извршило запалување на две моторни возила, и тоа патничко возило Нисан и патничко возило Дачија Дастер, собственост на Евана Македонија. Пожарот бил локализиран од тетовските пожарникари. Пожарот не се оставил да се прошири, пламените јазици не се оставиле да се прошират низ другите возила што биле паркирани, па и објектите, значи кај што живеат луѓето у тие згради. Од Евана ги осудија ваквите инциденти. Даваме целосна поддршка на институциите за расчистување на случајот, а нашата компанија постојано работи на заштита на своите вработени и на имотот. Околу 18 часот денеска во Тетово ќе започне протестот против поскапувањето на струјата. Ова е втор протест во Тетово, откако Регулаторната комисија за енергетика одлучи цената на струјата да се зголеми за дополнителни 7,4%. Барањата остануваат тие истите, значи треба да се укине или да се, значи ова поскапувањето да се поништи, и понатаму значи да се намали цената на струјата, да се укине Регулаторна комисија. Поради тоа што еве веќе и овие денови самите тие покажа и докажа и призна дека работат само за интересот на компаниите. Нели рекоа дека сујата може да се намали, поскапувањето да се измени, да се поништи или да се намали само со барање на компаниите. Значи тоа е јасна слика дека за кого работат тие. Затоа треба да се укине такво тело, поради тоа што нема некој контрабаланс кој ќе ги брани граѓаните од такво мафијашко здружение. Владата вика дека се тие независно тело и не може да ги контролира, но кој ги брани граѓаните во тој случај? Значи, ако не владата, ние сме порезни обврзници и граѓани на ова земја, кој не брани нас од такви независни институции, кои кога ќе им текне, ќе ги покачат цените на струјата, поради тоа што компаниите сака. Значи, затоа треба да се укине ова. И четвртото барање беше тоа креирањето на тоа независно тело, арбитрарно тело, значи што ќе ги провери, како што реков, не само квалитетот на услугите и производите, него и некои од поголемите проблеми и поплаки што граѓаните ги имат. Повредени две лица во сообраќајна незгода, откако во судрил во патничко возило во близина на село Порој. Две лица се повредени во сообраќајна несреќа која се случила вчера пред влезот на железничката станица Тетово во близина на село Порој. Патнички воз кој сообраќал на релација Скопје-Кичево удрил во патничко возило со тетовски регистарски ознаки во кое се превезувале двете лица. Вчера околу 17:45 часот патничкиот воз кој сообраќај на релација Скопје-Кичево на местото на патничкиот премин во близина на село Порој удрил во патничко возило Citroen со кое се превезувале двајца патници кои се здобиле со телесни повреди.
Повредите се констатирали во клиничка болница Тетово, истите се пуштени на домашно лекување. За време на вршењето на увидот, во периодот од 17 часот и 45 минути до 20 часот и 55 минути, железничкиот сообраќај бил во прекин. Следуваат деталите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Во периодот од 22 часот на 13 август до 2 часот на 14 август, полициски службеници од полициската станица Гостивар во содејство со Државен пазарен инспекторат по предходно изготвен план извршиле контрола во 20 угостителски објекти на подрачјето на Гостивар. При тоа во еден од објектите биле затекнати како работат две жени на возраст од 38 и 29 години, двете од Република Албанија. Поради злоупотреба на туристичкиот престој, тие биле приведени и задржани за понатамошна постапка во полициската станица Гостивар. Вчера околу 21 часот и 30 минути 52-годишник пријавил дека во село Форино по предходна расправија во врска со недоразбирање во сообраќајот бил физички нападнат од жител од истото село. Се работи на расчистување на случајот. Вчера во 12 часот и 40 минути било пријавено дека на локалниот пат село Пирог село Раковец патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки управувано од 49-годишник од село Камењане излетало од патот. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил со патникот на 41-годишна возраст од село Пирог, а со телесни повреди се здобили другите сопатници на возраст од 46, 66 и 67 години сите од Пирог, констатирани во клиничката болница Тетово. Извршен бил увид на местото на настанот од увидна екипа на СВР Тетово. Вчера во 6 часот и 50 минути 36-годишник од Гостивар пријавил дека на тераса од угостителски објект на булевар Браќа Джиновски во Гостивар во една од фотелите забележал непознато лице без знаци на живот. Полициски службеници констатирале дека станува збор за 52-годишник од Гостивар, а од лекар од итна медицинска помош била констатирана смрт. Увид на местото на настанот извршила екипа од ОВР Гостивар и јавен обвинител, по чија наредба телото било пренесено во капела во медицинскиот центар Гостивар. По вчерашниот ден, кога немаше ниту еден нов случај на COVID-19 во Тетовско, денеска малку поинаква слика. Во последново денонокие, евидентирани се 20 ново заразени лица, од кои најмногу од општина Тетово. 20 ново заразени лица со COVID-19 во Тетовско се регистрирани во последното денонокие, информираат од Центарот за јавно здравје Тетово. По вчерашниот ден, кога немаше ниту еден нов случај, денес бројката е двоцифрена. Најголем дел од ново заразените се од општина Тетово, 12, 5 во општина Егуновце, 2 во општина Брвеница и 1 случај од општина Боговиње. Од кризниот штаб Тетово вела дека иако целокупната бројка на ново заразени постепено се намалува, а бројка на оздравение во пораст, сепак мерките за заштита мора да се почитуваат. Кризниот штаб врши редовно следење на бројките на ново заболените, меѓутоа и на излечените пациенти од коронавирус. Слободно може да кажеме дека имаме двојно зголемување на оздравените пациенти во однос на ново заболените. Меѓутоа и покрај ова не значи дека треба да се опуштиме и дека не треба да ги почитуваме мерките за заштита. Општина Тетово повторно патува апел до граѓаните за редовно носење на маски, одржување на физичка дистанца од 2 метри и се разбира одржување на личната хигиена. Од општината апелираат граѓаните да бидат внимателни и да сфатат дека одреден период ќе мора да се научиме да живееме со вирусот, а и применувањето на мерките треба да биде дел од нашето секојдневно функционирање. Се зголемува бројот на пациенти кои имаат потреба од трансплантација на органи. Најмладиот пациент кој чека срце има само 13 години. Вчерашниот светски ден на органодарителството беше повод уште еднаш да се потсети на значењето на овој хуман чин. Најмладиот пациент во земјава кој чека ново срце е 13-годишно девојче. Постојано се зголемува бројот на пациенти на Националната листа за трансплантација на органи. Од Националното здружение Храбро срце велат дека во нашата земја постои закон за земање и пресадување на делови од човечкото тело заради лекување, но граѓаните не се доволно информирани.
Конкретно во нашата држава лично сметаме дека свеста е на многу ниско ниво, затоа што луѓето не се доволно информирани. Во моментов актуелниот закон во нашата земја гласи дека секој потенцијален донор, освен ако во текот на животот не се изјаснил дека не сака да биде донор, меѓутоа последната одлука ја носи семејството. Тоа не значи дека секој може да биде донор, има тука соодветни институции и здравствени работници кои ги одредуваат тие нели критериуми кои ги исполнува, кои не. Меѓутоа, ако на некој животот заврши во мозочна смрт на која што нема назад, значи, и кога еден живот згаснува, зошто да не се подарат органите, т.е. како што даруваме крв, зошто по нашата смрт да не се донират органите, да се спасат туги животи. Иако тоа нели е многу сензитивна тема, меѓутоа сметаме дека и тоа како е потребно. Вчерашниот светски ден на органодарителството беше повод уште еднаш да се потсети на значењето на овој хуман чин. Од Сдруженијето Храбро срце поделија едукативни флаери во неколку градови во земјава. Нашето сдружение ја почнува со вакви активни кампањи за подигнување на јавната свест за органодарителство, како и ете уште една најава може да кажеме дека во септември ја планираме таа национална кампања. После неодамнешната успешна трансплантација на срце која беше за прв пат изведена во македонското здравство, од Храбро срце се надеваат дека работите ќе продолжат во позитивна насока. Изразуваат благодарност до семејствата кои изминатиот период донесоа благородна одлука да ги донираат органите на својот најблизок и со тоа да им го продолжат животот на други луѓе. Тоа беше се што подготви нашата екипа. Останете на фреквенцијата на телевизија Кисиминада. Пријатно!